неговот Мате Андов, потоа Никола Спасов, Драган Паунов, младинскиот репрезентативец Давид Денковски. Во овој момент и започна надпреварот. Главен судија на овој меч е Никола Костенчев. Негови помошници се Милош Милошевич и Горан Милошевски, сите тројца. Кристијан Ацковски шири лево кон Маневски. За преготок избина веќе 10 минути. Брегалница на почетните минути имаше иницијативата, меѓутоа еве сега шанса за Осогово по десната страна. Меѓутоа не успеа со број 22 Дарио Нумовски да упати добар центар шут, интервенција таму на еден од одбранбените фудбалери на Брегалница. И топката во почетни минути Додев повторно одличен пас, сега Маневски на првата статива и Ристенаумов се. Токму така. Дујовски на првата статива и сега шанса и голема шанса беше ова за Дарко Стојанов, еден од одбранбените фудбалери. Испречи сигурен погодок, ми се чини дека тоа беше Спасов. Одлично Маневски. Дујовски сега има ли удар кон голот на Осогово? Еве го Додев. Дујовски 1-0. Одлична акција на фудбалерите на Брегалница во два потега. Додев кон Дујовски и кој што го постигнува Владимир Дујовски. Еве гледаме таа акција. Додев, Дујовски во два потега, одлична реализација тоа на Дујовски најпрво. Дујовски кон Додев со левата нога, одлично го пронајде Додев Дујовски, а овој рутинира на спротивната страна кон Додев. Додев во дуел таму. Сега Михаил Маневски, шанса за Брегалница, дали ќе има погодок? И шанса беше тоа, за не успеа да постигне гол. Биеше покрај левиот директ на голман Стојанов. Удар со глава и каква интервенција на Андов во последен момент, одлична интервенција. Матеј Андов. Ристенаумов удри во еден од одбранбените фудбалери на Осогово, топката. Тога топка на Ацковски кон Мартин Стојанов, прекрасно додавање и сега што ќе направи Мартин Стојанов, влегува внатре. Дујовски удар, меѓутоа повторна интервенција на младиот Андов кон Муорем. Ке има ли удар на Муорем? Не, сепак пас до Додев, огромна шанса за 2-0 и што промаши сега Додев. Одличен пас беше тоа на Муорем. Ево, тој момент повторно. И повторно одлична интервенција. Години активен на фудбалските терени. Еве сега шанса за Осогово и Статов удар, меѓутоа на 3-4 метра од голот на Денковски. Маневски. Додев. Одлично двојно проигрување со Наумов. Сега со надворешно ефе не успеа. Добра шанса беше ова, може би требаше со внатрешно ефе да шутира од овој агол. Меѓутоа, еве, гледаме Муорем. Сега Михаил Маневски. Јован Манев согради до Наумов, сега повторно одлично проигрување и се сопна Јован Манев. Неколку додавање, еве повторно гледаме, немаше офсайд со број 6. Донев беше таму. Паунов. Со левата нога центар шут. Поповски удар на Поповски. Со левата нога центрираше капитенот Паунов. Не најдобро на средината на теренот. Шири кон Дујовски. Одлично сега продира Дујовски. Успеа да го пронајде Маневски. Ке има ли удар? Центар шут на Маневски. Шанса за 2-0 и 2-0. Гол на Кудијан. 2-0. 68 минута. Одлична акција на Брегалница. 2-0. Андреј Кудијан стрелец на голот. За малку Андов ќе го одбраниш и овој удар, меѓутоа немаше среќа. Еве ја гледаме таа акција уште еднаш. Одличен центар шут на Маневски. Ја зафати таа топка Кудијан. Сега колку е брз, само Мартин Стојанов успеа да го претрча Донев и повторно одлично сега Мартин Стојанов, фантастичен спринт. Дали ќе има 3-0 пред самиот гол? Гол аут. Како спринт на Мартин Стојанов. Одлично пројде по левата страна, претрча 40 на метри. Создаде шанса меѓу Спасов. Дујовски, Ацковски кон Кудев, сега шанса за Кудев. По земја проба Кудев, ќе видиме дали ќе може би ќе влезе на местото на Михаил Маневски, играт на иста позиција лев бек. И еве сега шанса за Кудев, дали ќе има погодок?
Не, се пак лоша реакција на гол од Нандов. Сакаше да проигра Кудев, не го проигра Кудијан, меѓутоа лошо го направи тоа. Сега шанса за Брегалница. Кон Манев. Над голот со глава, младиот Манев. Меѓутоа